во тека гласањето на парламентарните и вториот круг на председателски избори. Гласачките места кои беа посетени од Емнет телевизија во општина Штип беа навремено отворени во 7 часот наутро. До моментот кога беше посетено избирачкото место, 2262 од вкупно 793 гласачи гласале 4,7%. Че сега се наоѓаме на избирачко место број 2262, каде има вкупно запишани 793 гласачи. Во избирачкото место е отворено во точно 7 часот. Убикот работи одлично, значи немаме некои проблеми. До 9 часот вкупно гласале околу 4,7%. На избирачкото место секој гласач се прашува дали ќе гласа за двата типа избори. До сега сите гласаат за двата типа на избори. На избирачките места досега поминува се во најдобар ред. На избирачкото место 2257 во основното општинско училиште Тошо Арсов досега гласале 26 гласачи. Се надеваат дека до крајот на изборниот час ќе се зголеми излезноста и луѓето ќе го остварат своето право на глас. Бирачко место 2257 основно училиште Тошо Арсов. До 9 часот се излезени 26 гласачи, истовремено гласат и за председателските и за парламентарните избори. Се надеваме дека ќе продолжи, ќе се зголеми изгледноста на луѓето и нормално дека ќе помине се во најдобар ред. Децидни се председателите на избирачките места дека сите гласачи кои гласаат денес гласаат за двата типа на избори парламентарни, но и за вториот круг на председателски избори.